Зоран Заев денеска во судницата го смени мислењето. Не тврдел, туку само се сомневал дека Никола Груевски е вмешан во коруптивен случај околу продажбата на Македонска банка. На соочувањето со тужителот Груевски, лидерот на СДСМ тврдеше дека се што кажал бил во прашална форма, не било тврдење, иако до вчера беше категоричен во обвинувањата. Аргументираше дека ако ставот завршува со прашалник, не е тврдење, туку сомнеш. Неговите адвокати го советуваа да не одговара на прашања. Тој пак му постави повеќе на Груевски. Денешните искази следуваа по вчерашните во кои тврдењата на Заев ги демантираше и неговиот крунски сведок, српскиот бизнисмен Јовица Стефановиќ Нини, поранешен собственик на Македонска банка. Денеска кога се најде пред судот, тој со сите сили се обидува да каже дека не кажа така како што кажа, туку дека тој само искажува основано сомнение. Напротив, тој секогаш категорично тврдеше дека сум земал милиони по евра во кеш или 2,4 милиони евра во некои наврати, дека сум татко на криминалот, зачетник на криминалот и така натаму. Сега соочен со тоа дека нема такви докази, а на судот не може со држање говори или пресконференции да му докажете, туку треба да изнесете докази. Соочен со тоа што неговиот крунски сведок, што тој го повика, значи сведокот што тој го повика и за кој што јавно кажа дека ми ги дао тие 1,5 милион евра, во текот на вчерашниот ден лично го демантираше овдека во судницата, како последна надеж за спас се обидува да го преформулира своето обвинување, односно клевета, дека тоа било само исказ на основано сомнение, а не било категорично клеветење и тврдење за тоа што го кажа дека јас го направил. Претходно, како тужител во судницата, премиерот рече дека обвинувањата се невистините и клевети кои биле изнесени со цел да му наштетат на угледот. Тој, како што рече, никогаш немал проблем со законот и затоа тврденијата на Заев ги сметал за злонамерни. Штетата, тврдеше неговиот адвокат Попладнево, е ненадомеслива и не може да се изрази во пари, поради што, како тим одлучиле да го намалат десеткратно износот на оштетата што го бараат од првичните 500.000 евра на 50.000 евра. Заев во судницата кажал дека нема намера да се извини и дека и денес се сомнева во случајот. Сакам да кажам дека ефтин трик со кој што се намалува оштетното поверување од 500.000 евра на 50.000 евра апсолутно е ирелевантно и неважно во целиот овој процес. Во целиот овој процес треба да се утврди дали тужителот договарал, дали е тоа неговиот глас и дали учествувал во продажбата на Македонска банка. По пат на тужба тој бара оштетно побарување од мене како председател на опозицијата или лично Зоран Заев заради нанесена штета на честа и угледа. Сакам да констатирам дека целиот овој процес во кој што аудио снимката како крунски доказ, Ден Дончев, кој што лично ја достави аудио снимката и материјалните докази, лично кај мене на рака, не е повикан да сведочи, иако е генерален секретар на ВМРО-ДПМН во тоа време. Сведокот Стефановиќ Нини вчера во судот кажа дека не се познавал со Груевски и дека ниту со него, ниту со било кој друг посредувал за случајот за продажба на Македонска банка. Со премиерот се немам видено никогаш во животот. Ниту за Македонска банка сум имал разговор со него и немало потреба за тоа. Акциите беа продадени на берза и може да ги купи кој сака. Си има брокери кои тоа го работат. Продавачот јас не го знам. Јас не знам кој е собственикот на акциите, ниту сум можел да знам. Тужителот не го знам, ниту некогаш сум го познавал. Правниците со овој исказ и денешното ретериране го обележуваат ставот дека обвинувањата на Заев биле површни и без конкретни докази. Категорични се дека станува збор за аматерски обид за водење политичка хајка. Професорката Тања Каркамишева вели оти Заев треба да знае дека со монтирани случај не може да се дојде на власт. Морате да внимавате кога обелоденувате некакви афери по наводници, а сето тоа да има и одредена правна подкрепа. Значи, едноставно не можете вие само на некакви правни измислени или монтирани случаи да се возите на нив и со нив да добиете победа, односно да дојдете до нели високо посакуваните места во политиката. Дефинитивно ова остава уште еден печат негативен врз Социјалдемократскиот сојуз. Каркамишева додаде дека овој судски спор многу негативно ќе се одрази на политичката кариера на Зоран Заев, но и врз оние кои делуваат на ваков начин на политичко купување на доверба на граѓаните.